Јас се надевам дека оваа година ќе почнеме со убава забава и секоја година ќе правиме поубава и поубава забава. Вашите помали братчиња и сестричиња ќе имаат таа чест наредната и следната година да присуствуваат на уште поубави забави од која што ќе организираме оваа вечер. Ова е почеток. Јас се надевам дека сите вие, како првачиња, ќе ги слушате вашите учителки, ќе ги слушате советите на вашите родители, ќе бидете добри ученици, односно одлични ученици, и во исто време еден ден ќе станете видни граѓани и на општина Карпош, и на градот Скопје, и на Република Македонија, со кое што сите ние со вашите успеси ќе се гордееме. Јас бев прваче пред 44 години. Знаете ли колку е тоа многу? Во далечната 67 година. Јас се надевам дека еден ден од вас што вие седите тука ќе биде градоначалник на Карпош, а можеби премиер и претседател, и дека ова образование што ќе ви го овозможи, токму ќе овозможат училиштата во општина Карпош, ќе делува на вас да можете еден ден да станете академски граѓани и да го носите теретот на развојот на Република Македонија. Во тоа име ве поздравувам, сакам вечера убаво да се забавувате, а од утре да започнеме со нашите училишни обврски. Ви благодарам и ве поздравувам.